На токийскиот салон на тјунерски достигнувања, Нисан премиерно ја покажа набелданата верзија на Ариа, чија спортска душа му ја даде Нисмо. Електричниот кросовер се одликува со мускулест боди кит со агресивен браник напред, истакнати странични прагови, заден дифузор и спојлер на задното стакло. Погледот го привлекуваат и двете антени во облик на перка на ајкула и 20-инчните тркала со спортски Мишлен пневматици. Како визуелен маркер е избрана тенка црвена линија која однадвор на долниот дел ја обрабува каросеријата, а во кабината се протега по целата широчина и околу средишниот наслон за раце. Нисан Ариа Нисмо доаѓа во две верзии, обете со по два електромотора и погон на сите 4 тркала. По слабата располага со 362 конски сили и батерии со капацитет од 66 кВ, а по силната со 429 коњи и 91 кВ електричен потенцијал. Треба да се спомене дека таа тежи значителни 2,2 тони, што сигурно се одразува на перформансите кои Нисан ги нема објавено. Продажбата на овој модел засега е најавена само за домашниот јапонски пазар.